Ovo je manastir od Sveti Petar i Pavle, od selo Bistrica, gore je vrvotna jakupica. A tamo ima pet luge koji je mestat kambanata. Денеска е 4 април 2018. Во манастирот Свети Петар и Павле ја местиме камбаната во село Бистрица. Во позадината е планината Јакупица, 2112 метри. Ова е првиот звук на камбаната. А Ирија камбаната? Сосреќа нека. А, сосреќа Ирија. А Ирија да не е на Бистрица, не е Роси. После нас. Ова е класот на Апостол и Павле. Некога што таа ќе чута, ние ќе чуваме на тоа. Може ли да чуеме звук? Еј, дај воздух, ја лопру, може? Оди, оди, може, оди. Слава, слава чука, па се не робаја.